civilmedia.mk. Slobodno, nezavisno, otvoreno. Profesorka Tabačovska bi sakal da ni objasni malku so pojednostavni zborovi za naša ta javnost, za to kako ta gleda na tije novije procesi, novije pojavi, novije nastani i slučaji. Добро на време ги отварате овие дебати пред изборите, кои што знам дека ќе бидат тешки избори заради континуираната сложена политичка ситуација, никако да излеземе од некаква криза. Многу ми е жал што еве 29 години по независноста на државата ние уште играме на националистички чувства, ќе се отварат многу тука теми кои за жал ќе бидат исто така артикулирани низ медиумите, низ социјалните мрежи. Проблемот е голем и глобален, како што рече предходната значи говорничка. Лажните вести, разните спинови, пропагандата се глобален проблем. Ние знаеме дека и меѓу двете големи светски сили во последните избори во Соединетите Американски држави и во меѓународната политика односите меѓу САД и Русија беа разгледувани врз основа на овие моменти. Дури и пресудната улога на победата на Трамп во Америка ја имаше улогата нели на новите медиуми, лажните вести и така натаму. Но сакам, еве, јас од научен аспект малку сум по-сензитивна на тие. Дали забележувате дека за лажни вести повеќе се зборува кога станува збор за Америка и тој тип на американски медиумски систем кој што ги емитираат и некои други земји во светот, а додека кога зборуваме за ваков тип на манипулација, лажни вести, дезинформација, многу помалку се спомнуваат европските земји. Значи Франција, Германија, секаде ги има, но не прават толкави проблеми како во американскиот тип на медиумски систем, за кој што за жал една малечка земја на Балканот личи на тој систем, бидејќи ние нашиот медиумски систем го искомерцијализиравме и немаме медиумски систем од типот на европските медиумски системи. Јас многу пати се повторувам на вакви дебати, меѓутоа тука и го гледам решението. Ние, например, во нашиот медиумски систем немаме медиуми со интегритет. Значи, сега, кога зборуваме за лажни вести, спомнуваме полиција, тоа е многу страшно, бидејќи, дали има кривично дело лажго? Или кривично дело манипулатор? Нема. Ако можете да си лажете, ама не можат кривично да ве годнат се додека не загрозите нечие друго право, не сте во некоја криминална група или така. Европските вредности и стандарди ни велат не ги регулирајте медиумите. Оставете на саморегулација, на етички, нели, така, кој што сака може да биде медиум. Новинарството е отворена професија во европскиот тип на медиумски систем. Секој може да биде новинар, така, да отвориме портали, да пишуваме, да информираме. И тука ние ништо не можеме да направиме. Ако веќе сме тргнале да бидеме членови на Европското општество, јас пишував еден таков документ за јавна политика за регулирање на онлайн медиумите, добро е проучив таа тема, и излезен е, и го чита стручната јавност, и ние тука во поглед на регулација многу малку можеме да направиме, но што можеме да направиме за да го спречиме овој хаос, бидејќи јавното мнение е многу важно, гледаме како се амортизира таа политичка енергија која што беше по шарената револуција, тој ентузијазам кој што беше во општеството. Голем дел од стишување на тие страсти го има токму медиумите, социјалните мрежи, порталите, каде што имаме голем број на невистини, лажни вести. Мораме да работиме, меѓутоа сега за изборите тоа краток период, на интегритет на медиуми. Значи, мораме да имаме медиуми со висок интегритет, затоа што вие во Франција може да слушнете било каква вест, лажна вест на разни портали, ама на крај ќе отворите Гардијан, кој што има уредник, има физичка адреса, има подпис под текстот на новинар, кој што носи јавна одговорност за информацијата. Или ке завртите на јавниот ТВ сервис, во 80-тите години државните сервиси во европските земји преминаа во јавни сервиси, значи се платат такса граѓаните и таму не смее да се лаже. Тие можат да бидат политички настроени кон една или друга опција, како што е на пример Српската телевизија сега, да, таа го штити Вучич, меѓутоа не може да шири вести дека министерот силувал девојче во гаража.
за да му го наруши имиджот како лажна вест, зашто ќе сноси одговорност. Затоа во Македонија не се покажа политичка волја ни една од владите до сега да се зајакне прво јавниот сервис, да ги собрене најдобрите луѓе и новинари таму, а потоа, како што јавниот сервис ги создаде сите приватни сервиси со кадровска и секаква структура, понатаму медиумите немаме квалитет на медиуми во Македонија. Вие ако отворите да гледате канал 5 за Бајле, предходно со колегата дискутиравме пред почетокот на оваа панел, видете ги утринските емисии на што личат. Вие 2 сата имате граѓани кои што по методот на авторитет се гласноговорници на определени концепции и говорат. Структурата на програмата не чини. Немате емисии за евроинтеграција, немате емисии за владење на право, немате емисии од култура, немате едукативни содржини и на што останува на крај да ги читаме порталите и да веруваме на едни или на други портали. Квалитетот на демантот е амортизиран без медиуми на интегритет. Каде ќе демантирате, например? Значи, тоа е една многу поразителна ситуација. Ние, како државичка, се разликуваме и сме со понизок квалитет во однос на медиумскиот систем од сите земји во регионот. Така што сега периодот до избори е многу краток, што може сега да се направи, тука може сепак да направи многу граѓанското општество преку ваков тип на аларми, кој што ги правиме постојано, да има тоа некаков импут во јавното мнение, но исто така ние треба да се запрашаме какво е нашето јавно мнение, на која публика се обраќаме, на високо поляризирана публика, која што однапред знае без разлика што ќе слушне, за кого ќе го даде гласот, и тука остануваат еден мал процент на луѓе кои што на крај крајева сепак през основа на одредена кампања, да не речам, пропаганда е погрд спор, ќе се одлучи за кого и како ќе гласа. Civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено.